Германците и дадоа нула на владата. Ова е оценката од последната анкета на делегацијата на германското стопанство. Мнозинството од инвеститорите се незадоволни од тоа како функционира актуелната влада. Толку биле фокусирани на решавање на спорот за името и на дворешната политика, што ја запоставиле економијата. 56% од германските инвеститори сметаат дека деловното окружување е лошо, а само 5% го оцениле како добро. Перспективата, односно оценувањето на работењето на актуелната влада, значи, ни едно предпријатие, ни една компанија не рекла добро. Нула. 49% рекле задоволително, 46% лошо, а 5% немаат мислење во врска со ова. Германските инвеститори се незадоволни од бавната реализација на инфраструктурните проекти. Како главни проблеми кои им пречат во работата, ги посочуваат корупцијата, криминалот, неефикасната администрација, правната несигурност. Бараат подобро функционирање на судството, а и забележуваат на владата што не ги консултира навреме кога носи важни реформи, како на пример кога ги зголемува даноците и минималната плата. Има и тендери каде што се поставува прашањето кој е целта на самиот тендер, каде што предпријатијата кои што заедно конкурираат велат овој тендер нема никаков смисол. И ние овде во конкретни случаи, во соработка со владата и во министерствата им упативме што се прави овде. И покрај лошата оценка за економската состојба, мнозинството од инвеститорите не очекуваат поголеми промени. Ќе останат со истиот број на работници, а 48% од нив не планираат да ги зголемат инвестициите. И покрај ваквите бројки, 60% од испитаниците се задоволни од состојбите во нивните компании, а 76% повторно би инвестирале во земјава. 200 германски фирми вработуваат 20.000 луѓе, а трговската размена со Германија достигна 3,6 милијарди евра.